Индустриското производство од јануари до ноември годинава бележи раст од половина процент во однос на истиот период лани. Податоците ги објави Државниот завод за статистика. Според овие податоци, индустриското производство во ноември годинава во однос на ноември лани бележи раст од 4,1%. Гледано по сектори, индустриското производство во секторот рударство и вадење камен во ноември годинава во однос на истиот месец лани е на исто ниво. Во секторот преработувачка индустрија бележи раст од 5,7%, а во секторот снабдување со електрична енергија, гас, пара и климатизација има опаѓање од 4,9%. Според објавените податоци, зголемувањето во секторот преработувачка индустрија е резултат пред се на зголеменото производство на прехрамбени производи, на основни фармацевски производи и фармацевски препарати, на производи од гума и производи од пластични маси, на други неметални минерални производи и фабрикувани метални производи, освен машини и опрема, на електрична опрема, машини и уреди. Според главните индустриски групи, производството во ноември годинава во однос на ноември 2016 бележи пораст кај интермедијарни производи освен енергија, и тоа за 2,5%. Раст има и кај капиталните производи за 25,4% и трајни производи за широка потрошувачка за 55,6%. Опаѓање има пак кај енергија за 2%, нетрајни производи за широка потрошувачка за 7,9%.